Драги гледачи, како и минатата година, така и оваа година, во овој период кога се подготуваат зимниците и традиционалните специалитети кои што потоа граѓаните ги конзумираат за време на зимскиот период, ние повторно се наоѓаме во просториите на Сдруженијето Преродба од Прилеп. Ако минатата година ви покажавме како се подготува еден од тие традиционални специалитети, а тоа беа сучените кори кои што се поретко се употребуваат, граѓаните веќе ги купуваат како готови, оваа година ќе покажеме како се подготвува уште еден традиционален прилепски специалитет кој што се, како што кажав, се конзумира во периодот кој што ни следува, а тоа е тараната. Тука со мене е една од членките на Сдруженијето Преродба, која што ќе ни покаже како започнува процесот на подготовка на тараната. Ајде пред се да ни се представите. Сум Грижовска Спасија. И еве денеска ќе ви представам како вистински се прави старински тараната. Тоа се зема, например, брашно, еве ние на отприлика две чаши, три брашно. Има некаква мерка или кутурица, што вика старите? Да, точно на кутурица. Али секогаш, пред да се почне тестото да се работи, без разлика што тарана кори, јас си ставам крст. Да биде благословено јадењето. Благословено. Потоа се додава малку сол, се додава малку масло, така, и се замесува со две јајцина или појче, кој колку си сака по вкус, по желба. Значи, специалитетот е мрсен, мора да кажеме. Мрсен е. Не се употребува за посте. Не, тогаш има и постни работи. Е, сега се додава, се замесува со јогурт. А додека корите се замесуваја со благо млеко. А со јогурт е поуште повкусно. Која е разликата меѓу благо млеко и јогурт? Јогурто му дава киселка вкус, а додека благото се поблаги корите. Зато се замесува на појако тесто, се тура повеќе брашно. Зошто баш во овој период се подготвува тараната? Во овој период се подготвува тараната затоа што луѓето сакаат во зимно време да јадат повеќе тарана. Повеќе тестенини. Повеќе тестенини, да. Да биде посити. Не може да. Колку е стар овој рецепт, дали знаете? Како вие го научивте, од кого? Ние овој рецепт од моите родители, мајка ми, свекрва ми, бабите, тајмоце. И затоа овој рецепт се рачуна дека е негде од прилика 100 години, да речеме, по наше мислење, може да би и од порано. Кога бевте дете, вашата баба, мајка ви правеа? Кога бевме деца, ние, и ние се плеткавме вака, сакавме да работиме и ние да месиме, па ни давале грудчина вака тесто и да се тргнеме настрана да не му сметаме. И така продолжувавме да работиме. Е сега, кога веќе тестото зафатено, добро е измесено. Како се познава дека е измесено, дека е готово? Еве вака. Значи се лепи, се прави топчесто. Инаку треба да биде појако. Е, колку е појако тестото, толку поубаво се рента на ова, ова се вика дрмон. Или пак сито, некој го вика. Та не е дрмон. Решето кој како. Еве сега вака ќе видите колку лесно и брзо и едноставно е правењето на тарана. После таа тарана се става во други караванчини и се става на сонце да се исуши. Што се прави сега тука со ова тесто? Со ова тријање се оформуваат оние мали топченца, топченца што ги викаме тарана. Излегуваат низ овие ситни вака дупченца и од оздол, еве вака, ќе видите, видете сега колку убаво излезе тараната. Е, сега ова кога сето би се исушило, се вари и се консумира. Ова е целиот процес на изработување на тарана. И сите го обожаваме, сите го сакаме и му посакуваме на младите мајки да не го забораваат овој рецепт, затоа што е превкусна храната и децата го сакаат нешто, ама младиве повеќе сакаат готово, готови производи ги. Не сакаат да си се валкат, не сакаат време да си губат може зато. Тешко е да се приготвува? Тешко е, многу интересно и забавно. Ете така, и денеска ние со членки во Сдруженијево ви го прикажавме овај начин на производство на тарана. Како што можеме да забележиме, тука има повеќе вакви сита, решета, како што кажавте, рендиња. Кажете ни, колку граѓаните во Прилеп го конзумираат овој специалитет, колку се бара, повеќе го конзумираат децата или возрастните?
за јадење сите го сакат. И млади, и стари, ама за работа никој не се нафаќа. А убо е секој сака да го јади, и старите, па кој ќе се свари, па за старите најубо. Лапни голтни. Лапни голтни, не сака многу џвакајне. А и децата, и сите, убо е. Многу е убо и зато секогаш се прави. Секој година мора да се напретара на кори и зимото нека иди. Виното, ракијата и готово. Спремно се. Со што се комбинира раната кога се јади најчесто? Може со кисело млеко да се туриш, сирејне и изварка нешто си клаиш. А и може и караванче да си направите со копани месо, нешто да си наредиш, ко наместо со ориз. Ко со ориз може. Слично е на оризо. Или може мешан ориз, малце тарано, па уште повкусно ќе дојти. Реком дека вие го подготувате, но има дел кои што го купуваат. Колку се прави кај нас, колку се купува тараната, исто како сучерните кори што ни кажува во Телани? Вака, има купе, се продава тарана вака по маркетине, тарана, ама не е ваква како што се напреш дома. Друг вкус има, друго значење, не е баш толку вкусна. Таа е прат појчето, не знам како да речам, машински, без јајца, без млеко, не знам како се према, главно не е уба. По мој вкус не е уба, може некој си ја сакајте. А домашнава е сосема друга. Потоа овие ситни топчиња, колку време се сушат? Рекоме дека треба да се исушат. Да се исушат, ако не е исушена, таа може да му влоса. Може да, ако е собериш, може да се, ако е влажна, може да се расипи, например. Мора убо да се исуши, се чува, мора 2 дена, 3 дена на чаршав, че се ја почуваш. Ако има сонце, убо, најнаш ќе се исуши, ама ако... Значи на чаршав во двор, на тераса се суши? На чаршав, на сонце, да, убо да се исуши. Колку е убо исушена, толку е пуба. Оти тат кој ќе зимото ќе си ја накисниш со вода, ќе се вари, нема гајле. Едно семејство просечно по колку тара направи е во Прилеп? Ами зависи колку души се во семејството. Четворочлено, шестчлено. Ами и кој ако има некој да прави и повеќе да напрече си за и таа, нема да остани. Ама тешко се, не е тешко, туку треба да застаниш да правиш вака. Други деца во млади вес има обврски, наваму, натаму, ама ние вака постарите уште се занимаваме со овие работи. Ќе се зачуваат ли овие стари традиционални специалитети? Што мислите, младите ќе ги прифатат? Треба да ги прихвата. Ние настојуваме за да ги прихвата. И зато сакаме да пробува да видат дека е стварно ова пубор него купено готово. Па некогаш можите кој ќе има време ќе покуша да направи да види како ќе биде и ќе си ја продолжат традицијата. Така мислам. Дали се представите и вие? Јас сум Спирко Скаленче. Како што можеме да забележиме, тука пред нас се наоѓа и една икона, изработена на еден доста интересен начин. Со што и колку време ја изработувавте? Ова ми оди брзо, ова ми е Божија дарба, ми е мерак, ми е кеф, изработувам со Мониста, едно по едно, така. И убо ми е. Релаксација, убо, занимација и ќе продолжам да ги работам. Колку време треба да се изработи еве една ваква икона? Мене брзо ми оди, за сат и пол ќе ја направам. Да. Колку до сега имате направено? Скоро 50 фазла. Ги подарувате, ги продавате, да, што им правите? Да, подарувам. Кој има кеф да си порача, да си може, примам порачки. Што сака може да се порача, изработувам одма. Овде кога гледаме дека ова е еден крст, кој што одговара и на денешниот празник, да, денеска е да, крстов ден. Да. Имам и од попоите имам благослов да работам, да ги прам. Ви благодарам на разговорот и на времето, да ни се представите и вие. Костадиновска Васе. Драги гледачи, како што можевте да забележите, вака во Прилеп вредните членки на Сдруженијето Природба ја подготуваат араната и уште еднаш ни покажа како се подготуваат традиционалните прилепски специалитети во овој период и како што кажаме потоа се конзумираат во текот на целата зима. Еве и ние упатуваме апел до младите да ја задржат традицијата, да не се изгубат овие традиционални рецепти и да се научат и тие како се подготуваат овие навистина вкусни мали топчиња кои што ние народски ги викаме тарана. Будеш шета, се ке прошета, како